Курт Вокер смета дека доколку сега не се постигне решение во спорот со името, за напредок во иднина ќе бидат потребни години. Подготвени сме Македонија да стане членка на НАТО. Мислам дека се и другите членки. Но за да се стори тоа, мора да се реши спорот со името. Тоа е навистина до Македонија и Грција, да дојдат до некаков договор. Мислам дека имаме можност пред нас. Самитот на НАТО, самитот САД ЕУ се изворедна можност. Американскиот аналитичар на иста линија со генералниот секретар на НАТО за шансата Македонија да влезе во алијансата под референцата FIRE. Мислам дека е невозможно во овој момент. Знам дека тоа беше договорот од 1995 и дека на таа основа Македонија се приклучи на другите организации, но фактите сега се променија. Грција јасно стави до знаење дека нема да го поддржи македонското членство под името FIRE. Преговорите со посредникот на Обединетите нации Нимиц продолжија понатаму и мислам дека сега е време да се најде решение што потоа ќе ја овозможи на Македонија да се приклучи под постојан статус. На прашање за перцепцијата дека Македонија е ставена да избира меѓу членство во НАТО и името, Вокер наведува дека е јасно дека македонскиот идентитет е нешто што живее во срцето на секој македонец и не може да биде одземено, но додава дека треба да се согледа сликата во целина. Ако некој сака ова да биде нулта позиција, губитник на една, губитник на друга страна, тоа е лесно да се стори. Важно е луѓето во Македонија да имаат иднина, што ќе ги доведе во главниот европски тек, Европската унија НАТО. Така што мора да бараме начини тоа да стане можно, отколку не можно. Верува дека решение за влез во НАТО е можно пред самитот во Лисабон, но ги отфрла спекулациите дека клучно за тоа би бил некој нов, евентуален напор на САД. Не би вложувал во тоа. Во крајна линија нема магична формула што доаѓа од НАТО. Се работи за тоа што Македонија и Грција може да се договорат. Тоа важи. Сите идеи се веќе разглобени. Сега е време за лидерство и политичко воља во корист на луѓето на земјата и ќе најдете голема поддршка од надвор за тоа. Важно е и сад да разговараат со европските сојузници, вели Вокер, за да се осигураат дека решавањето на прашањето е приоритет и за нив.